Сѐ е подготвено за старт на 14-тата Штипска пастрамалијада и таа може да започне. Во меѓувреме се финализираат деталите. На 29 штандови штипјани и гости кои се очекуваат од цела Македонија и вон државните граници ќе бидат послужени со надалеку прочуената квалитетна и вкусна штипска пастрамалија. И додека ќе уживаат во нејзиниот уникатен вкус, музика и забава ќе има на претек. Затоа одлучивме со една богата музичка програма, во која што ќе биде збогатена од добро познати музички групи и имиња, како што се Кукулеле, ДНК, Џамбо Агушеви, нашиот Зоран Елиев, и ѕвезди на вечерта, петок Јелена Розга и сабота Тони Цитински, да бидеме добри домаќини со една ваква програма и со највкусната штипска пастрамалија. Граѓаните со нетрпение го очекуваат почетокот на манифестацијата. Едногласни се, покрај сите црнила околу нас, овој викенд да е поинаков од останатите во годината. Па убаво е, убаво е. Зашо да не е убаво? Убаво е. Нека нешто и убаво се случува. Оти сме преоптеретени со политики, со лоши работи, со тоа. Нека се нешто убаво случи, малку народот да се релаксира. Убаво е, за малку да се развесели народот. Сега, ако има и некоја пејачка, ако има нешто такова, ќе се развесели, ќе се прослави нешто. А инаку, затвори се народот, више не се познават. И се забравија, забравија се народот више. Абе, кога ќе излезе се млад, стар, ќе излезе малку, ќе се види. Организаторот е убеден дека по двегодишна пауза поради ковид пандемијата, вечерва и утре Штип ќе биде центар на забавата во Македонија. Сечењето на џиновската пастрамалија и нејзината поделба на присутните е традиционален почеток на пастрамалијадата, која општината ја чинеше над 4 милиони денари.